Почитувани граѓани, денес сакам да ви го претставам Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци. Ова е тимот кој во наредниот период ќе ги слушне вашите потреби и ќе ги слушне вашите проблеми. Ќе се слушнат мислења и предлози на секој граѓанин од општина Кавадарци. Добредојдени ќе бидат и критиките за евентуалните пропусти од минатото и ќе се извлече поука истите да не се повторат. Присутни ќе бидеме во секој дом и секој граѓанин ќе може да поразговара со нас. А тука со мене се и уметници, математичари, правници, економисти, лекари, агрономи, електроинженери, актери, луѓе кои се компетентни во секој момент остро да се спротивстават на оваа ненародна власт, која е најголемата несреќа што можеше да и се случи на Македонија во овие 27 години независност. Овој тим е склоп на млади и искусни лица, луѓе кои со својот личен и професионален ангажман многу пати се докажале во сопственото општествено делување. Исто така сакам да им се заблагодарам на сите досегашни општински комитети. Во изминатиот период секој имаше свој придонес во функционирањето на партијата. Истите тие и понатаму ќе имаат свои респектабилни места каде што ќе се користат нивните искуства во понатамошното наше делување. Почитувани граѓани, денеска овој тим неслучајно го промовирам од оваа место. Оваа зграда е гордоста на Македонија. Пред неколку години бојадисувана, шарана во разни бои за нејзино насилно превземање, а денеска е место од каде се црпи целокупната позитивна енергија на градот. За жал, многу малку жители на Македонија имаат среќа градоначалник да им биде лице кандидирано од ВМРО-ДПМНЕ. Доколку останатите градоначалници од СДС работат со 10% од тоа што работи нашиот градоначалник, Македонија ќе биде посреќно место за живеење. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци и понатаму ќе биде расадник на кадри кои ќе бидат спремни во секој момент да ја превземат власта од оваа криминогена влада и со нивните идеи и креативност ќе ја вратат вербата во Република Македонија. Овој тим ќе носи многу победи. Овој тим ќе биде главниот столб на промените кои што ќе се случат наскоро и во Македонија. Зоран Заев и СДС за скоро време ќе бидат минато и Македонија ќе се ослободи од ова заложништво. Ги повикувам сите граѓани кои сакаат час поскоро да се ослободат од ова лице кое е многу пати осомничено за криминал, да ни се приклучат и заедно повторно да ја вратиме вербата во демократските институции на оваа наша Македонија. Приклучете ни се во нашата борба и заедно сите да почнеме да градиме убава Македонија. Да ги удриме темелите на една просперитетна, економски силна и достоинствена Македонија. На крај, ги поканувам сите заинтересирани граѓани кои имаат желба да разговараат со дел од извршниот комитет и генералниот секретар на партијата, господинот Игор Јанушев, и нивните идеи и предлози да бидат дел од новата енергија и новото време, вечерва во 20 часот да присуствуваат во партиските простории на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци. Ви благодарам.